После 3 преживеани снайперски напади, 2 експлозии на бомби, еве ме се уште жив меѓу вас. Не уништив сум како мачка со 9 животи, затоа продолжуваме со Прекутасевски шоу, а пердашот почнува сега. Грција реагира зашто на нашите дресови пишувало ФФМ, Фудбалска федерација на Македонија. Требало според нив да пишува нешто друго. Кога ќе им го дадеш газот, тогаш секогаш сакаат да ти го бапнат уште еднаш. Прво правило. Ама времињата се сменети, бројот на патриоти расте, и расте и бројот на позитивни настани. Еве пласирањето на македонската фудбалска репрезентација придонесе максимално да се користи кодот МКД, името Македонија, и јасно да се стави до знаење дека тоа што не е финансирано од Северна нема обврска никаква кон Преспанскиот договор. Иако јас сметам дека никој од нас нема обврска кон Преспанскиот договор, донесен по пат на силеџество, корупција и купување пратеници на чело со онаа корумпирана несреќа Крсто, поради кои 30 луѓе лежат во затвор како терористи. Во оваа напатена држава има малку мажи и бизнисмени, а жени има уште помалку. Сите ги напуниле гаќите од императорот Зоќе и неговиот хибриден режим. Бизнисмените, иако немаат обврска, испоизменија имиња на фирми и производи само да му угодат на црпнатиот од Господ. Тие со завршени коледжи, со милиони инвестиции, а тој со својата визија на пеколот. Ама мора да се дудла таму каде што нормалните секаде во светот покажуваат став, затоа што капиталот е закон, не политиката. Разговарав и јас со неколку бизнисмени за спонзорирање на шоуто Прекутасевски, кое со само 3 емисии и клиповите од нив има преку 200.000 прегледи на YouTube за само 3 недели, и овие бизнисмени викаат нема пари, се плашеле. А ја онака зачудено ги прашувам, од што се плашите бе? Од ковид, од мечка, од војна, или па се плашите од жените дома? Кажете од што се плашите? Не бе, вика, знаеш, човек, може овој премиеров да не стави на пик ако ти дадеме за реклама, ако помогнеме. Аха, викам, се плашите во 21. век да дадете реклама во земја кандидат за ЕУ и членка на НАТО. Ало бе, амбасадори, ова ли е таа демократија кога бизнисмените се плашат да се рекламираат во успешно шоу? Ова ли е тој живот, слободен пазар, споредба на квалитет како во ЕУ? Ова е тоа? Кога бизнисмени кои вложиле милиони долари се плашат и полнат гаќи, прво од Груја и Мијалков, а сега од овие браќава на власт. Кога некој се плаши, тоа се вика диктатура, режим, апартхејд, нацизам, фашизам. Или така треба можеби да изгледа сега животот во Македонија, не знам, кажете вие. Се што е критички настроена мисла со аргументи да умре, да затре, да се осиромаши, да нема за храна, да е прогонувано, а другото сето е демократија според вас, така? Па, драги амбасадори, да си знаете што поддржувате. Поддржувате страв. Страв кај бизнисот, страв кај инвеститорите и корупција поддржувате. И пропаст во ликот на делото на тој што го создадовте, а кога ќе има промени, ќе ви јавам. Ама не се надевам искрено дека ќе има промени, затоа што ако вие им ги видевте лицата на бизнисмените со кои што зборував, и вие ќе се уплашевте, право да ви кажам. Сте го читале, кажете ми, Франкенштейн од Мери Шели? Кога ќе создадеш страшило, тоа секогаш на крајот доаѓа по тебе. Јас ќе се одржам, вака или онака. Јас сум во романот од тие селјаците со вилите. Прочитајте си ја уште еднаш книгата, а вие храбрите патриотите наскоро ќе добиете можност и да му помогнете на ова шоу да опстане во оваа мала бара на крокодили. Само следете ја секоја наредна епизода и секој клип и се ќе биде супер.